Па јас денеска го остварив моето право на глас, гласав и мислам дека и граѓаните на Куманово ќе го изберат својот вистински избор. Очекувам дека сите кандидати, но и сите граѓани ќе се додржуваат на оние фери демократски избори, оние основните постулати за кои што се залагаме како општество и мислам дека овој изборен циклус ќе помине во ред, демократски и дека да имаме никакви дополнителни недостатоци, ниту пак некои пречки. Што очекувате од овие избори, од првиот круг? Па јас очекувам да има еден добар резултат во кој што сите ќе бидеме задоволни. Не можам да дадам точни проценки затоа што ништо не се знае, сепак граѓаните одлучуваат, но мислам дека ќе фери демократските избори ќе го дадат најповолниот и најдобриот резултат за секој кандидат. Во какво Куманово треба да живеат граѓаните? Па во Куманово во кој што ќе биде еднакво за нив и во Куманово кој што ќе биде град на промени, од каде што ќе почнат сите промени како што досега почнувале. Куманово треба да биде град кој што ќе ги поставува темелите на промените на целата наша држава. Така да силно ќе се залагаме и после овие избори за град на промени кој што конечно треба да биде остварен. Па вака, мислам дека веќе во самиот старт изборите ниту се фер, ниту се демократски, затоа што има одредени притисоци, имаме назнаки за подмитување, делење на мито и насилно убедување на гласови. Во самиот старт, кога ја подпишавме на декларација за фер избори, не требаше да објавуваме ништо на Facebook, објавуваа другите кандидати, значи тоа веќе од самиот старт се прекрши, ќе повторам, џабе е потписот ако не го почитувате додека е ставен. Но очекувам народот да излезе во што поголем број и тогаш ќе се анулираат сите калкулации, манипулации и слично. Денеска го остварив моето гласачко право, ги повикувам сите кумановци да го искористат тоа право за да изборите бидат фер и демократски и да можеме да донесеме одлука сите ние заедно кумановци за најдобриот кандидат кој мислат дека најдобро ќе ги застапува во локалната самоуправа. Инаку на прашањето дали мислам, се надевам дека ќе бидат фер и демократски избори, фер и демократски ден, бидејќи така му прилега и на целиот народ и затоа што треба да мислиме на државата, да не оди напред, а не да имаме нефер избори со кои ќе имаме негативна оценка и со што целата држава ќе оди назад во интеграциите во Европа. Посакувам искрено и од срце денеска Куманово да победи демократијата преку граѓаните на нашата општина. Убеден сум дека ќе имаме масовен одзив, граѓаните ќе препознаат што е најдобро за нив и верувам дека ќе дадат можност општината во следните 4 години да ја води еден демократски концепт. За жал, овие 2 дена изминати кога бевме во изборниот молк, не се почитуваа законските норми. Бевме сведоци на многу случувања и прекршување на изборниот процес и тоа токму од институциите на системот, каде што предводник беше МВР. И жалам за таквите настани, но сепак Куманово е силно и повеќе од сигурен сум дека и овој пат кумановци ќе покажат и докажат дека знаат да го направат вистинскиот избор. Верувам во демократијата и се додека живеам и сум активен и во политичкиот и во јавниот живот, ќе се борам за демократска држава, демократски град, развиен и просперитетен. Како и да е, честитки до сите кандидати и најдобриот нека ја добие поддршката од граѓаните.